Да, продолжуваме со емисијата, како што најавивме, тука во студиото го имаме военно-безбедносниот аналитичар Милан Стефановски, за кого ќе разговараме за сето она што се случува во односите помеѓу НАТО и Русија, кои се навистина на раб на ескалација според последните информации. Господине Стефановски, имаме една криза во Украина, која трае веќе со месеци, каде што гледаме прилично остри пораки помеѓу НАТО и Соединетите Американски држави и Москва. Во моментов таму траат и преговори помеѓу двете страни, пред се во однос на барањата на Русија за неширење на НАТО, но тие се одбиени, колку што можеме да видиме, така да таму неаме деескалирање на ситуацијата. Москва се уште трупи на границата со Украина. За да влеземе во разговорот, кажете ни, зошто сега ескалираше кризата во Украина? Што е таму големата игра, поради која целото внимание се насочи кон Киев? Така. Благодарам на прашањето и на можноста да ги објасниме сите овие процеси. Практично ова станува како сплет на логични настани, заради тоа што денеска светот од големите геополитички случувања генерира еден мултиполарен свет. А што сакам да кажам, во суштина проблемот со Украина не е пред неколку месеци, проблемот со Украина е 2014 година, кога преку шарената револуција на Мајдан зоната на интерес од Русија ја презема Соединетите Американски држави. И од таму тој конфликт постојано расте. Па имаше вооружени судири на делот од Украина, каде што Донецк и Луганск, и практично доктрината на Русија, која на некој начин дефинира дека Русија никогаш нема да граничи на границата со НАТО, и тоа го докажа, ако се сеќавате, на подамни години, кога руските трупи навлегува во Грузија. Исто така и Грузија тогаш покаже интерес да влезе во НАТО. Практично руската стратегија, односно доктрина, да не граничи со НАТО, ја демонстрираше во Грузија. Имаше сплет на околности и ситуации тогаш кога во Белорусија имаше обид на една револуција која за брзо време беше неутрализирана. Тоа беше минатата година. Оној конфликт од неколку месеци измеѓу Ерменија и Азербејџан, и нормално дојде до затворање на обид на затворање на состојбата во Украина, која не е така дојдена наеднаш, туку е резултат на неколку годишен латентен, односно замрзен конфликт. На Русија и одговара да има замрзнати конфликти на што повеќе локации во светот и да може да дојде во ситуација како трампата меѓу Азербејџан, односно Ерменија и Сирија. Ако се сеќавате, Турција остапи голем дел на низиниот интерес во Сирија, а Русија преќутно не интервенираше во конфликтот меѓу Азербејџан и Ерменија. И кој е ефектот од сето тоа? Ефектот од сето тоа да руски трупи сега има и во Ерменија, на границата со Азербејџан, руски трупи сега има и во Казахстан, и руски трупи има на границата со Украина. Тоа представува дел на руската стратегија за одвраќање, но она што го потенциравте во овие неколку месеци е тоа што барањето на Москва на почетокот на декември беше на така наречени гаранции на две нивоа. Едното е да престане ширењето на НАТО кон исток, да посебно со гаранција Украина не влезе во НАТО, и на постоечките земји кои гравитираат НАТО членки, балтичките или оние кои гравитираат во близина на руската граница, да нема толку многу често војни вежби и трупање на ракетни системи кои би ја загрозиле руската територија. Да, но овој пат Москва тоа го бара на писмено, со писмено барање, со официјален документ. Имаше последното интервју на председателот Путин, кој беше за една американска телевизија, имаше на момент прашање од репортерот, каде што председателот Путин зборува за ова, за руското барање, вели, ние уште од осамостојувањето на Русија или од распаѓањето на Советскиот сојуз, вели, го баравме тоа, НАТО да не се проширува до исток, и добивме гаранции дека тоа нема да се случи. А репортерот го прашува, а каде се тие гаранции? Така.
И Путин му одговара: па не ги добивме на писмена и тоа беше нашата наивност, вели, што не ги побаравме на писмено и сега немаме доказ дека сме ги добиле. Затоа сега Русија доставува еден таков документ. Но председателот на Европската комисија неодамна изјави, вели, не може, вели, Москва да доставува документ за ние да го подпишеме. Вели, тоа го прават само победниците во однос на поразената страна, а во овој случај, вели, тоа не е така. Така. Го следев со внимание интервјуто на Путин. Практично каже дека верувале на тој джелтаменски договор меѓу Соединетите американски држави и тогаш СССР, па понатака Русија, дека ширењето на НАТО никогаш нема да ги загрози и практично во Европа настапува после железната завеса, односно после студената војна, мирот, кој нели со конфликтот понатака во Југославија, во Србија и на Косово и на Балканот го компрометираше тој договор и практично агресивното, за нив, за русите, агресивното ширење на НАТО представува нивна закана. Реално конфликтите во околу прсенот на Руската Федерација, дали тоа е Ерменија, Азербејџан, дали тоа е Казахстан, сега актуелен Казахстан, и тоа имаше во Казахстан и пред неколку години исто така демонстрации. Зоната на интерес на руската доктрина во Европа е Украина. Зоната на интерес, на стратегија е влијанието на Русија што го има во Украина. Не заради тоа што таму има рускојазично население или некаква економија, се извинувам, туку практично станува збор за територија од Крим на Црно море до влезот до соседите на Европската унија, или Полска и така натаму. Затоа Русија покажала таква агресија. Она што го бара Русија од геополитичка анализа е легитимно, затоа што таа бара гаранција дека НАТО не може утре да се обиде да ја загрози. Затоа јас ќе се посетам на конфликтот со Грузија. Руските трупи, тогаш Грузија посака да биде членка на НАТО, и руските трупи навлегува, и денот на влегувањето на руските трупи беше пораката од Москва дека никогаш Русија нема да граничи со НАТО, туку кога граничи на друга територија. Тоа е порака до сите земји дека ако вие решите да идете утре во НАТО, ние ќе ве окупираме. Тоа станува збор за една агресивна политика и затоа ако се сеќавате она кога Русија го презема Крим, единствено нешто што Запад тогаш можеше да го направи беа санкциите. Но да се навратиме на ова што го бара Путин. Предвесник на украинската криза, на трупањето на 100.000 војници во Русија, беше трупањето на украинската војска, односно вооружувањето на украинската војска од страна на Соединетите американски држави и така наречени разузнавачки информации дека ќе има обид да се вратат тие на територија под Украина. И имаше лифтурувана информација дека на некој седен самит на НАТО Украина ќе биде поканета да биде членка на НАТО и оттаму дојде на оние војни вежби. Значи, поради тоа дојде интензивирање сега. Апсолутно, ова е подготовка од неколку години, тоа се обидувам да кажам, да оваа криза не е пред неколку месеци, туку како резултат на неколку години. Да, но зборуваме за најновиот момент, последен, да. Видите, сега војници да концентрирате на една граница, тоа не говори дека станува збор само за војна вежба, на два сегменти. Праќање на силна порака и најверојатно, ако се пристапи кон таков модел, и војни вооружени операции под така наречена заштита на руското јазично население, односно бранење на тие автономни сега републики Донецк и Луганск, кои не се признаени од меѓународната заедница. И ќе дојдеме до денеска. Овој конфликт е изразен најмногу од студената војна. Практично може и повеќе од студената војна. И нели овие разговори во Женева вчера, денеска и утре имаат разговори меѓу Русија и НАТО. Некои аналитичари ја спомнуваат моделот на новата Јалта, да се избегне било каков вооружен конфликт, а да се дефинираат зоните на интерес без вооружен конфликт, затоа што имате два начини. Секако мора да се договорат зоните на интерес и треба дали да се направи тоа низ призма на вооружени конфликти или без вооружени конфликти. Овие преговори говорат да може да седнат и да се договорат двете глобални сили каде можат да позиционираат зони на интерес без при тоа да има вооружени действија. И јас ќе ја потсетам и македонската јавност, јас и ти анализиравме во ова студио конфликтот Ерменија и Азербејџан, дека нема да се заокружи таму, туку ќе прерасне долж руската граница. И ако сега
нели има интересна анализа дека ние живееме во војна како резултат на пандемијата. Да, тоа е фактички Третата светска војна. Да, сега видите, ние нели која е дефиницијата на војна? Да се создаде страв и да се остварат одредени стратешки интереси. Кај народот постои страв од пандемија, секој е свртен сам кон себе. Тоа го покажа пандемијата. Сега нели доаѓаме па на руската стратегија, економските последици се поголеми од Втората светска војна, од пандемијата. Многу и поголеми, да. значи дупло поголеми од Втората светска војна. Имате необјаснив раст на цените на храната, на енергијата и на сите енергенси. Сите држави се свртени кон себе и тогаш е многу полесно да се подели светот кога секој е свртен према себе. Сите пукнатини, на пример на НАТО и на Европа, бидејќи Европа е комплотна, не делува од федерации па да имаат една унитарна став за било кое прашање, практично сега во пандемијата сите беа свртени кон себе и тоа паметна држава како што Русија знае да настапи е да ги искористи тие слабости на Европската унија, бидејќи стратешка култура, односно заедничка безбедносна надворешна политика во Европската унија засега не постои, освен реторички. Ако се сеќавате самитите за клима, за климатските промени, ги суспендираат енергенските на Русија на гасот и на енергијата и Русија сака да го искористи тоа. Бидејќи вие ќе имате обновливи извори на енергија, кои нема да бидат зависни од газ и од енергија, а тоа е моќно оружје на Русија во моментов, бидејќи они доминантно ја снабдуваат Европа со газ и се случи ова со Украина. Значи Украина е комплотна повеќе геополитички случувања и во позадина на пандемијата ние гледаме дека светот полека се редефинира и практично сите прифаќаат дека има мултиполарен свет. Практично епоката на унитарен поларен свет се замени со биполарен свет кога беше СССР, па повторно имаше униполарен свет каде што Соединетите американски држави и НАТО доминира и сега со појавањето на Кина и на овие состојби што Русија ги демонстрира во Источна Европа, дојдовме до епока на мултиполарен свет. Да, ќе зборуваме за тоа повеќе. Уште едно прашање за Украина. Од друга страна, американската администрација на Џо Бајден вели дека доколку Русија направи инвазија на Украина, дека ќе има несогледиви последици, иако за волја на вистината не кажуваат дека би имало директна американска интервенција во Украина. Тоа го нема кажано администрацијата на САД. Тие последици најмногу се подразбираат под некакви потешки санкции за Русија, но она што САД го има кажано е дека ќе пратат, доколку се случи инвазија на Украина, дека ќе пратат американски војници во сите земји членки на НАТО, во цела Источна Европа, ми се чини беше во 9 земји кажано, дека во сите ќе пратат, дури и во Бугарија, во Романија, и дека тоа ќе биде одговор на било каква руска инвазија на Украина. Мислите ли дека Соединетите американски држави се сериозни кога зборуваат за еден таков пристап? Апсолутно. Американската дипломатија секогаш е сериозна, поготово кога се случуваат вакав геополитички разврски. Но видете, конфликт меѓу американските војници и руските војници значи Трета светска војна. Концептот на нивното војување од виетнамските, од корејските војни па навака е никогаш да не се случи директно. Практично преку други земји, преку други бунтовнички, герилски или други армии, да се ги измерат силите. Преку прокси судири? Апсолутно. Они имаа судир меѓу себе, значи има народнава милиција на Лугански на Донец, беа вооружени од Руската Федерација и практично имаше платеници или специјални сили кои ги поддржаваат тие бунтовници, додека во регуларната украинска армија имаше и американски платеници со американско вооружување. Таму се измерија силите. Имаше и втор Мегдан, тоа беше во Сирија, каде што одредени бунтовнички групи кои беа поддржани од САД, имаа судир со руските специјални трупи. И тука они си ги мерат своите вооружени способности, капацитети и така натаму, и така и сега ќе биде. Најчесто жртви се државите во кои, што би рекол државниот секретар на САД Џон Кери, се линија на огнот. Затоа треба внимателно да се пристапи. Јас мислам дека не би Еднаш и Македонија беше спомната на линија на огнот. Па Македонија и беше на линија на огнот, ако се сеќавате, диво населје беше така актуелно тогаш и сите тие позиции кои пред решавање на косовската криза
постоеше исто така можност да се направи конфликт во Македонија субвенциониран од неколку држави. Докази немаме, но интересот беше да Македонија има замрзнат конфликт, а на тие замрзнати конфликти во било каде земји членки земји низ светот и одговараат на Русија, бидејќи таа дипломатија и таа вооружена сила нема доволно економија да може атлантски да делува како Соединените американски држави, туку потоа на пазар седнуваат вака и ајде ние сега таму Сирија, вие Азербеџан, па ајде вие во Украина, ние во Србија и така натаму, за да може руската дипломатија да биде силна на маса. Иако русите имаат солидно хиперсонично оружје развиено, вооружените сили им се на постојан раст, буџетот на одбрана е мито недоволен да се спротистави на Соединетите американски држави. Затоа што една едноставна дефиниција ако преземеме, Русија во моментов се брани. Има тези, ама американците немало да бидат веќе доминантни, американците доаѓаат во Европа да може да ја дефинираат политиката на дворешна Европската унија, не русите во Америка. Се додека е така, Русија, мислам и Путин си има изјаснато дека Русија ја гледа како регионална сила, не како геополитичка сила. Имаше таква дефиниција и од американски министри, секретари за одбрана, дека ја гледаат Русија апсолутно како регионална сила на страна од нуклеарното оружје, кое ако се употреби нуклеарно, тоа е дефинирање на крај на светот. Но американците сакаат да го повратат она што Доналд Трамп беше евроскептик. Он не се замараше со овие позиции. Европската унија имаше несогласувања дали за мигрантски кризи, дали за буџетот и Русија тука апетитите на Русија и порасна. Да се вратиме на Украина, не верувам во директен судир, верувам дека овие преговори ќе дадат сопрот барем за смирување на ситуацијата, на состојбата и затоа тие жаришта беа брзо активни и изгаснети од Ерменија, Азербеџан, повторно ќе кажам, во Казахстан, претходно во Белорусија. Белорусија имаше исто така кратка револуција, кој потоа дојдоа руските трупи. Казахстан, да повторам, сега во Украина, практично Русија си ги дефинира границите и трупа војска и дава до знание дека нема да толерира НАТО ширење. Ово што се случуваше во Казахстан дојде прилично неочекувано, барем за посматрачите од надвор, не знаеме како е во Казахстан во државата, они се знаат подобро, но за сите нас некако дојде веднаш, многу брзо таа револуција поради зголемени цени на енергијанси, брзо беше и угасната, имаше и директна војна интервенција од страна на руската војна организација која вклучува и други држави таму на позив на претседателот на Казахстан се разбира, но има дел од аналитичари кои велат дека тоа што се случи во Казахстан беше обид за диверзија од Украина или на некој начин притисок врз Русија да се создаде една нова криза во рускиот двор. Сега не знаеме директно од кого е направена, дали е тоа директно од западните сили или не, можеме само да предпоставуваме. Има такви обвинувања од страна казахстанскиот претседател, кој вели дека странски сили се вмешани во револуцијата, но можеме ли да гледаме на тоа навистина како, бидејќи знаеме дека во геополитиката работите никогаш не се случајни, можеме ли да гледаме на Казахстан како на обид да се ослабнат руските позиции во однос на Украина? Само низ призма, бидејќи состанокот на Женева, во Женева, што е актуелен деновиве и ќе продолжи понатака во Брисел, може да го гледаме низ призма на некоја тактичка, односно стратегиска игра од геополитички аспект да се отвори нов фронт, за да може да се прати порака на Русија, но тоа е едно гледиште. Затоа ќе повторам дека да го разговорите во Женева, одредени аналитичари меѓународни гледаат како нова Јалта договор, за да се избегнат овие со интензитет повеќе годишни конфликти. Значи, ќе повторам, прошлата година имаше конфликт Ерменија-Азербеџан, во Белорусија имаше обид за шарена револуција, претходно во Украина, сега го има во Казахстан. Казахстан се поклопи со состаноците во Женева. Но од геополитичка призма, само како дел од на почетокот на тие, кога ќе седнете вие да преговарате, да кажете, знаете што, вие кризирате и во Казахстан и во Украина, имате вие проблем. Но ако гледате суштински, Казахстан 19 милиони жители, 25 милиарди евра има само профит од нафта, 2,5 милиарди од газ, 2,5 милиарди од рудно богатство и 12% од ураниумот е во соседност на државата Казахстан.
но има нераспределба доволно на богатството. Таму просечната плата од 500 до 600 долари, а минималната е 100 долари. Од 7,5 практично денари во евроцент ако споредиме од 7,5 денари на 15 денари покачен беше плинот. И тоа беше како резултатот на протестите беше заради тоа што 90% на транспортот е на газ. Но Казахстан е подлежно место за предизвикување на шарена револуција, бидејќи нераспределбата на богатството, а на малото население, средна возраст во Казахстан е 30 години, е подло почва за да може да предизвикаат револуција, бидејќи ви имате богатство, но тоа не е транспортирано во народот, туку останува на неколку мокни фамилии, и затоа протестите од плин се префрлија на корупција. И тогаш казахстанскиот председател ја повика Организацијата за колективна безбедност, затоа што се сомневаше дека Казахстан може да биде да се случи сценариото во Белорусија и во Украина. А во Казахстан веќе 30 години владее една иста политичка струја, претходно Назарбаев, пред него друг. Па и сегашниот председател го поврзуваат со претходниот и дека ги влече с концеве. Но еве нели се распушти веднаш владата, се намалија или односно стагнација на цените на газ и на нафта, но истоварањето на трупите руски предводени од Русија, имаше од Ерменија и од Белорусија, практично го затвори можноста да има револуција, и ако некому му одговарало во Казахстан да има руски трупи, тоа е на Русија. Бидејќи сега они веќе почнуваат да се штитат во Казахстан, нема да се штитат на руската граница. Значи они се задведена ќе се заминат, но работата е тамо завршена. Така и во Ерменија, и во Азербејџан. Го повторувам овој конфликт бидејќи беше предвестник на ова што се случува сега. Ерменија е во зоната на интерес на Русија и е дел од Организацијата за колективна безбедност, но во конфликтот со Азербејџан Русија стоеше мирна. Затоа што Турција требаше да биде заситена, Турција требаше да ги имаше истите проблеми со Европска унија, и азербејџанскиот гасовод поминува низ турската територија, и Турција има појака позиција во однос на Европа и на некој начин имаат поблиско партнерство со Руската Федерација, а Русија па имаше интерес во Сирија. Казахстан е ново жариште, но ќе видиме како ќе се развива таму ситуацијата не е сета е смирена, но тоа не значи дека може да не блувне, и ќе видиме ние како овие преговори ќе бидат, дали само ќе се фокусираат на Украина или дали ќе биде и во пакет ставен и Казахстан. Ако американците го стават и Казахстан во пакет, значи дека и они имаат секако зона на интерес и стратегија да Русија ја развлечат на цел тој фронт. Од војнички аспект, ако анализираме, тоа не е некој голем предизвик за руската армија, таа има 1 милион војници, 2 милиони може да ги мобилизира, околу 20.000 тенкови, 50.000 околупни возила, и таа на копно може да се може би за краток период, таа може да го совлада тој предизвик и повторно би седнале на маса. Еве, ќе има конфликт таму, и сега да се избегне конфликти и разрушувања, туку да седнат и да се договорат на маса за едните зони на интерес кои мултиполарниот свет, посебно пандемијата, ги отцрта дека светот повеќе не е ист. Да, вие самиот кажавте дека Москва се обидува на алтернативен начин да се спротистави на Западот со влијанија, бидејќи не може воено да интервенира, како ограничени ресурси. Ги нема тие можности кои ги има Соединетите американски држави, да речеме, така и на Балканот, еве. Па многумина велат дека тие кризи кои се создаваат на Балканот, еве последната е оваа во Босна и Херцеговина, каде после 20 години отворено веќе се зборува за војна во таа држава, таму цело време прашуваат дали ќе има повторно војна или не. Сето тоа е предизвикано од последниот наплив на една екстремна реторика на Милорад Додик, кој е и член на колективното босанско председателство. Мислите ли дека Москва се обидува и на тој начин да влие не само да предизвика криза, да речеме директно дека тоа име целта, туку едноставно да го олесни притисокот врз себе, да создава меки делови за западната цивилизација на такви места, каде што може така да се подобри позицијата на Русија. Апсолутно, да. Милорад Додик, само уште ова да кажам, беше кога
НАТО разговараше во Рига, во Латвија, кога разговараше неодамна, тоа беше пред некој месец, дали да распореди трупи во Босна, дополнителни стабилизацијски трупи, истиот ден Милорад Додик беше на прием кај председателот Путин во Москва. Апсолутно, видите, на почетокот на вашето прашање беше на ограничените ресурси на Русија. За споредба, американците имаат 750 милиарди евра воен буџет. Значи не одбранбен буџет, току воен, а Руската Федерација има 48 милиарди. Од таму можеме лесно да дојдеме до заклучок дека Русија има ограничени ресурси да може да се брани на секоја точка на планетата Земја и таа применува контактика на замрзнување на конфликтите на отворени прашања. Но за да имате отворено прашање не е само акцијата на Москва, туку и на нереакцијата на Европската унија. Јас повторив во воведот дека Европа сгреши што нема дипломатија на стратешка култура на формирање на своја надворешна безбедносна заедница која ќе делува силно без да спијат на ушето дека американците ќе не бранат. Тоа е во студената војна актуелно. Зошто да има отворено прашање во Босна и во Косово и во Македонија ако ние сите се согласија, па и Бугарија, дека ние треба да влеземе, односно да почнеме преговори со Европската унија. Тогаш зоната на интерес нема да биде во Москва, зоната на интерес ќе биде во Брисел. Слабостите што ги покаже Европска унија и дава право на Москва да интервенира така како што интервенира. Ги користи слабостите? Апсолутно, да. Босна е 30 години, таа е функционална на хартија како држава, не функционална е во пристапот на продорот на европските интеграции во НАТО. А ако вие покажете слабост кон Додик, дека он може да контролира Босна, без да вклучите вие дипломати од типот на Кристофер Хил, што ќе дојде амбасадор во САД, и стаа цела булдужерна дипломатија, каде што ќе неутрализирате таа зона на точка, Русија од геополитички аспект има легитимно право точките каде што Европската унија не можеше да си ги затвори, да си делува. Таму, тука е Косово, тука е Република Српска, тука е Босанската приказна и апсолутно ние се спасивме. Во последен момент влеговме во НАТО и не сме во тој можност за замрзнат конфликт. Додик не крие дека има стратешки интерес да биде близок со Русија, па и со гасот, сега со енергетската криза, но до вооружен конфликт не би дошло, затоа што тогаш Дејтонскиот мировен договор и дипломатијата на САД и на ЕУ би била компрометирана, односно нефункционална, и тогаш може да се јават други зони на конфликти и да се повикаат на тој пример, како што е Србија често зна да каже, што Македонија кога смени уставното име, кога еве не може да влезат во Европска унија. Да, тоа често го повторува председателот Вучич. Па тоа е пораз за Европската унија, тоа не е пораз за нас, ние направивме се. Така, пораз е на Европската унија да речат, чекајте сега да видиме каде ние можеме да се одбраниме, да не доаѓаат стално американците и русите, па ние да видиме една колатерална штета. Еве колатерална штета за енергетската криза е Европската унија. Ние видовме не само Вучич, видовме, например, тоа беше интересно на годишнината од Преспанскиот договор во Охрид, каде што учествуваа и представници на Соединетите американски држави и Европската унија, имаше директни обвинувања и жестоки конфронтации помеѓу нив за ова прашање, каде што американците директно им забележуваа за нивните слабости во поглед на Македонија, например. Дека оние создале кризата. Апсолутно, да. Проблем напри, тоа не е проблем од нивна гледна точка, проблем од нас, затоа што Доналд Трамп беше евроскептик. Он имаше да изгради односи со Европската унија, плати па брани. Односно, вие сте доволно зрели да можете сами се браните. Проблемот на Европската унија е малце посуштински. Тука е оние вечни сили, само они имаат и веројатно капацитет да направат сериозна заедничка безбедносна надворешна политика, тоа е Германија и Франција и новата Европа. Вие видите, не може да се договорат за еден буџет. Па потоа не може да се договорат за мигрантската криза, па не може да се договорат за дистрибуција на вакцините. И Европа, например, каска и заостанува длабоко во новиот мултиполарен свет. Вие имате сега САД, Русија и Кина. Европската унија секогаш е некој спорадичен играч кој на крај ќе се плати најдебелата цена. Беззависно дали тоа што има премногу демократија или затоа што таа делува со 27 за
Америка има председателски систем, Русија исто, Кина исто. Вие морате да најдете модел каде што ќе унифицирате вашите политики и каде што ќе решите да тука ние можеме да кажеме, а НАТО е тука да помогне. Имаше непотребна дискусија во Полска, во Унгарија, дека не е потребна заедничка европска армија, дека тука е НАТО, дека тоа било дупло трошок. Но таа армија не е за да војува, таа армија за да представи и тој целиот апарат да представи дека Европската унија треба да биде на масата каде што ќе се дефинира. Да стане геополитички играч. Апсолутно, Европа страда заради геостратешкиот интерес, односно геополитичка војна на енергенсите меѓу Русија и САД. Да, продолжува да биде она што се зборува дека Европа е економски джин, но политичко џуџе. Тоа е проблем. Па види, они на самитот во Брдо и Жозеф Борел и сите тие авторитети во Европска унија признаа дека они немаат стратешка култура и они имаат проблем на Балканот да го интегрираат, а во Балканот се случува судирот. Тука има интерес Турција, има Русија, има Кина и они се имаат некој скептицизам, требало народот да одлучи или требало да седне во Брисел да се договорат и на крај ќе се платат цената за тоа. Да се вратиме уште малку на Балканот. Интересен е ставот или стратегијата на српскиот претседател Вучич, кој се обидува да тактизира помеѓу истокот и западот, да има добри односи и со Соединетите американски држави, и со НАТО, и со Русија, и со Кина, што во основа не е лошо, но сега ние ги разгледуваме процесите од стратешки аспект, од таа политичка воено-безбедносна стратегија, не што е добро, што е лошо, нели? И она имаше аналитичари кои велат често дека Вучич го користи Додик за да го олесни па притисокот кој Западот му го прави за Косово. Како ќе притисне Западот за Косово тамо да се интензивираат преговори, за Србија да го притисне, Додик ќе возврати со Република Српска во Босна и таму прави некаква контратежа. Но со праќањето на Кристофер Хил во Белград и со нови американски представници на Балканот, неколку нови се праќаат, не само Кристофер Хил, се чини дека тој маневарски простор на претседателот Вучич полека се намалува. Се чини дека како полека Вашингтон ќе бара од него подиректно да се изјасни за стратешката определба на Србија, дека ми се чини мене, не знам дали вие се согласувате, дека нема да има толку доволно простор во иднина да маневрира, дека ќе мора подиректно да се изјасни во каква насока ќе оди земјата. Апсолутно, да, Вучич многу интелигентно ја искористи не толку големото внимание на Трамповата администрација во Европа, посебно во Балканот. Трамп си имаше дефинирано други односи со Израел и со Иран, и он го искористи тој вакуум и играше солидно на две столчи. Користеше, нели, благонадејности во инвестиции од Европската унија, но и оружје и енергија од Русија. Но тоа се смени со доаѓањето на Џо Бајден, затоа што околу Џо Бајден и Викторија Нуланд и комплот на луѓе, Метју Палмер е тука ангажиран, Кристофел што ги знае изузетно односите на Балканот, Филип Рикер и така натаму, луѓе кои имаат задача проектот на независна држава Косово да ја спроведат до крај. Замрзнат конфликт или замрзан однос на Косово како држава и одговара само на Србија и на Русија. Инаку проектот за Косово како држава е поддржан комплетно од американската администрација, од Бил Клинтон па до Џо Бајден, и тој маневр на Вучич му е јасен, дека тоа веќе тие романтични денови на комплетна економска сила и војна сила да не испорача, нели, на крај дефинирање на статусот на Косово. Се гледа дека користи стратегија во однос на Република Српска, дека Додик е послушник на Вучич и секој пат кога има притисок за било каков договор со Косово, со пасошите, со таа криза на блокади што беше меѓу руските, односно српските специјалци и косовските специјалци, тогаш излезе идејата на Додик дека треба да има Република Српска своја армија и веројатно ја користи таа стратегија, но таа стратегија не може да долго да ја користи. На крајот ќе дојде таа дипломатија, булдужер дипломатија, да не остане затворена, односно отворена точка
на Балканскиот полуостров и ќе мора да се дефинира статусот на Косово. Ќе мора да го признае Косово. За враќањето на американците на Балканот се збори веќе подолго време, значи после политиката на Доналд Трамп, како што и вие велите, Џо Бајден има друг пристап, но на овие точки кои беа невралгични до сега, што беа проблемски, Косово, Босна и Херцеговина, па и Македонија во еден период, за сега не се праќаат некакви директни американски трупи нови или таков начин на проектирање на сила, но интересно е што имаме една огромна зголемена соработка помеѓу Соединетите американски држави и Грција, например. Таму имаме повеќе кратна соработка. Американските држави донираа на Грција неколку илјади борбени возила, неодамна поморски возила. Таму се отвараат и нови американски воени бази, стари се реновираат, а имаше вест и минатата недела дека САД отвараат и нова база за специјални сили во Албанија, сосема нова база, така да американците, значи, и воено доаѓаат периферно на Балканот со едно зголемено присуство, значи на тоа јужно крило на НАТО. Значи, дефинитивно дека Соединетите американски држави не само политички, туку и воено доаѓаат на Балканот. Така, ја минуваат својот... Може би е прашање на време кога и таа воена присутност ќе се зголеми на север, на северниот дел на Балканот. Апсолутно, видете, значи ја минува доктрината, они ги напуштаат неколку непотребни зони како Афганистан или на неколку други клучни точки и се ја минува доктрината на пристапот на така нареченото модерно војување. Тоа не е војување директно, туку преземање на клучни точки. И јужното крило на НАТО е поместено од Турција во Грција. Кога Турција реши да купи руско вооружување С-400, Триумф, тоа е едно од најмодерните противавионски системи и нарачката на Сухојот со 57, администрацијата на Трампа и на Џо Бајден со Турција веќе ги имаат нарушено тие партнерски НАТО доверба. И сега, затоа Грција, првата средба на Мицотакис беше со Џо Бајден. И они дефинираат Грција како стратешка точка на јужното крило на НАТО, бидејќи изгубија доверба во Турција. Тоа го кажа Мајк Помпео директно. Мајк Помпео директно, најподиректно здравје. Да. Значи, тука стана терминалот на течниот газ на американците. Често поминуваат американските фрегати. Имаат комплетно ново вооружување, бидејќи Грција бараше силно вооружување за да се спротивстави на турското вооружување. Со обнови штабот на ЦИА во Солон и практично прати американците порака дека Балканот ќе биде зона каде што они ќе се бранат по секоја цена. Имаше интересни во Грција војни вежби помеѓу американските и грчките специјални сили кои не се случија поодамна. И Грција е геополитичката точка каде што американската администрација ќе воспостави клучна одбрана. Значи, не случајно сме врзани ние на тој коридор, затоа и течниот газ во Александрополис е тука се американското вооружување и поддршката на Џо Бајден на Мицотакис. Значи, Мицотакис првата средба беше во Белата куќа со Џо Бајден и од таму тргна таа американска политика со новите односи со Грција. Вие кажавте пред малку дека Македонија со облегувањето на... Тоа порака и до Турција, се извинувам. Значи, тоа е порака дека американците ќе застанат Грција и таа доминација. Се сеќавате, имаше и еден спор меѓу Грција и Турција во источниот Медитеран за бушење на нафта и на газ, па дојдоа француски и американски фрегати и пораката беше дека зоната на американскиот интерес ќе почне од Грција па нагоре. Вие кажавте дека со влегувањето на Македонија во НАТО земјава се тргнала од линијата на огнот, на некој начин излегла од таа опасна зона. Во земјава гледаме дека некако се уште како да не се сваќа доволно сериозно тоа влегување во НАТО или на некој начин се минимизира тоа значење. Се уште имаме луѓе кои прашуваат па што ќе ни е НАТО, па зошто влеговме во НАТО, па кои се погодностите од влегувањето во НАТО. Дали мислите дека тоа не е добро разбрано или не е добро објаснето на граѓаните? Па и едното и другото. Видете, ние имавме несреќна околност да влеземе во НАТО сред пандемија. Нас, шпанскиот парламент,
не ратификуваше погодбата во НАТО во сред пандемија онлайн. Практично, ние не го сетивме на економски бенефит кога влегле другите членки на НАТО. Ние влеговме во пандемија, па во енергетска криза, па во економска криза и граѓаните очекуваат да имаме некој поголем економски бенефит. Но, тоа е дел од економијата. Нас НАТО ни треба, затоа што така се определиле граѓаните. Мимо референдума, затоа што беше вметнато промената на уставното име. Од 1991 година, во сите политички партии, во сите програми, во сите декларации, сите беа за влез во НАТО. Ние бевме на некој начин логистички центар кога НАТО вршеше војни действија да го сруши режимот на Милошевиќ и оттаму ние имаме патокас, цврст да бидеме во зона на интерес на НАТО. Наше барање да влеземе во НАТО. Што немаме среќа ние се затоа што имаме други проблеми, односно светот има други проблеми, па не го сетиме економскиот предизвик. Но дали тие што се скептици, ја гледам и видни интелектуалци, сега НАТО да ве грее, па Русија сака да речеме дека НАТО треба да ве грее, истите тие интелектуалци не знаат дека берзата за газ и за енергија кон Европа ја диктира Руската федерација. И се компрометира веднаш НАТО, па сега НАТО да ве грее. Но во ред, суштината на македонската структура и политички, и мултиетнички, и мултикултурно, ние гравитираме кон тој свет. Нас може да не прифати тој свет. Ние сме сакали да бидеме дел од тој свет. А замислете ние да не сакаме, и се одредени политички партии рече нема НАТО, политичките партии се презначени на албанската заедница речат ние сакаме и некоја држава да ги подржи едните, друга држава што не сака да биде НАТО, да ги подржи другите, и што ќе се случи на граѓанска војна. Тие експерти сакам да ги прашам дали оние ќе ги ја сносат одговорноста, бидејќи сите во 2001 беа во Грција, не беа на дел од конфликтот во Македонија, не знаат што значи војна. Доаѓам од тоа кризно подрачје, сум од Тетово и знам што значи капацитет на една држава да се справи со конфликт, и ние треба да бидеме благодарни што сме дел од таа НАТО зона на интерес и на таа безбедност, бидејќи ние живееме во немирна територија. Ние не сме одбрали да живееме у Шведска. Наша територија граничи со Косово, со Бугарија, со Грција. Балканот секојаш бил поднебе каде што имало конфликти и покажа дека има конфликти со мигрантски бранови, енергетски кризи. Јас не знам со кој капацитет тие стручњаци мислат дека ние би опстоле ако не сме дел од НАТО. Дали имаме море, дали имаме енергија. Значи, во суштинска дебата треба да седнеме. Еве јас, кој сака да дојде на дебата, да бидеме, зошто да не бидеме во НАТО, или ти или било кој да збориме зошто да бидеме во НАТО. Значи, дегутантно е тоа прашање, тоа е ирелевантно дали ние треба да бидеме во НАТО. Ние сме во НАТО и треба да бидеме во НАТО и постојат аргументи за тоа. Дали тоа затоа што народот така сакал, дали одлука на постратешка цел на други држави, ние сме во НАТО и ќе покаже времето дека како што идат работиве сега со Украина и со Косово, ќе покаже времето дека добра одлука имаме. Да. Да се вратиме сега повторно на пошироката геополитика, еве на Европа прво. Европа и самиот кажавте има доста проблеми, проблемите почнаа уште со Брекзит, почнаа со целата таа нефункционалност на заедничката политика, но сега ми се чини најмногу се проблемите во однос на недостатокот на демократија во одредени држави, на растот на автократите во одредени држави, хибридни режими, и веќе тоа создава еден појас на автократски држави. Значи имаме проблеми со демократија и во Полска, имаме во Романија, во Унгарија веќе таму со Орбан е општо познато што се случува, па го имаме Јанес Јанша во Словенија, тие па го проектираат своето влијание врз Балканот. Значи имаме еден сериозен проблем во однос на демократските капацитети и на функционирањето на Европската Унија. Може ли Брисел да се справи со тие предизвици, мислите ли, или дека Унијата ќе се движи кон некаква поголема дезинтеграција, односно кон интеграција? Не дали може Брисел, туку мора. Затоа што така наметнуваат новите геополитички земјотреси кои се случуваат. Не пред Брисел не постои голем избор. Иницијалната каписла на растот на екстремната десница, која сака да има и подобри односи со Русија. Или, еве, например, Полскиот уставен суд го суспендира европското право, го наметна полското право. Тоа е голем удар на Брисел.
Потоа имаше вета во однос на буџетот во развој, па имаше вета во однос на пост-ковид пандемијата, на тие економски пакети. Но иницијалната каписла беше мигрантската криза. Од мигрантската криза се вродија тие десни популисти. На бранот на популизмот дека Европа ќе се муслиманизира, дека Европа ќе се распадне, дека Европа нема стратешка политика, дека Европа лута меѓу односите на Кина и на Русија и на Соединетите американски држави. Еве, во еден од европските стратешки документи стои дека Кина е партнер, но и суперник. А во американските документи стои дека Кина е дефинирана како ривал. Европа мора да разбере дека сега доаѓа време, не време, каде што вие не можете да бидете некаде измеѓу. Вие можете да одберете страна. И треба да се промени моделот на одлучување во Европа. Вие стално ќе имате некој идиот да се огледа својот интерес отколку колективниот интерес. Еве, Бугарија се огледа својот интерес отколку колективниот интерес, дека на Балканот може да се случи продор на некои други интереси кои не се согласуваат со принципите на ЕУ НАТО и да се искористи таа политичка конфронтација, да се случи потоа некоја револуција, па после замрзат конфликт и се тоа што следи. Но нив тоа како да не ги интересира? Па на самитот на Брдо, председателот на Европската комисија Борел кажа дека ние сме далеко од геополитичка сила, бидејќи ние немаме сенс во однос на проширувањето, во однос на клучните прашања, повторно сме во некоја бирократија и така натаму, но нема да има избор Европа. Ако има избор Европа, секојаш ќе си го одбере третата страна и секојаш ќе биде спора точка. Процесите на геополитички план, каде што се одвиваат посебно меѓу тој глобален судир меѓу Соединетите американски и Кина, ќе мора да редефинира Европа, ќе мора да дефинира заедничка политика, инаку ако таа се диспрезира, тогаш Европската унија ќе стане зона на интерес на неколку држави. И тоа има доста вака анализи и Оксфорд имаше дека ако Европската унија не направи заеднички концепт на делување, дека ќе биде зона на интерес на неколку. Зона на стара Европа и на Америка, зона на нова Европа, па зона на интерес на Кина и на Русија. И практично Европската унија ќе биде еден нефункционален модел. Имаме во Берлин имаме промена на канцеларот, таму добивме една лева шарена влада, ќе има и претседателски избори во Франција. Таму Емануел Макрон ќе се бори за реизбор или ќе дојдат нови сили, но поинтересни се изборите на пролет во Унгарија, каде што опозицијата таму според анкетите е прилично изедначена со Виктор Орбан и има големи шанси и да победи на некој начин. Таму имаме една здружена опозиција против Виктор Орбан. Слична е состојбата и во Словенија, каде што анкетите покажуваат дека и Јанез Јанша може да ги изгуби изборите. Дали резултатот од тие избори може да ги редефинира и односите на Балканот? Бидејќи знаеме колкаво е влијанието и на Унгарија и на Словенија на Балканот, па и во Македонија. Во Македонија имаме и директно унгарско влијание, да не зборуваме и за бившиот премиер кој избега во Унгарија, тоа е веќе апсолвирано прашање. Дали евентуалната промена на тие власти во Унгарија и Словенија може да донесе и нова констелација на односите на Балкан? Апсолутно да, видите, Унгарија, посебно предводена од Виктор Орбан, не крие дека има поголем интерес. Унгарија да дефинира интерес надвор од своите граници, посебно изражено во Србија и апсолутно до Словенија. Во Германија има влада предводена од сили кои се за агресивно проширување. Тоа се социјалистите и зелените. Тоа не би сменило многу, може би не било нас поддршка да можеме да бидеме, да тој притисок према Софија се наметне како приоритет и практично охрабрува изјавата на Макрон дека со новата методологија и со восвестување на временска рамка и дека би посредувал меѓу Софија и Скопје, би тие два глобални европски играчи да наметнат динамика да Западен Балкан побрзо се интегрира, односно да ги почне преговорите. Видете, нас не ни менува многу која политичка структура би била во Унгарија. Нас не значи дали таа политичка структура ќе лобира ние да почнеме преговори со Европска унија.
Орбан беше да почнеме ние преговори со Европската Добро, Унгарија унија. сега Да, со Унгарија. формално лобира, да. Да, но со новата консултација на власт во Македонија, неговото влијание не е толку многу силно, затоа што он доаѓа од Европската народна партија, тука нели влада имаат социјалистите, односно нели оние што гравитираат кон лево, и моќта на Унгарија кон Македонија таа покажува позиција кон други области, повеќе медиуми и така натаму, поддршка на опозициони партии, но некоја штета околу тоа ние немаме, да бидеме скроз искрени. Европа ги има луцирано како проблем, ние што ги спомнате Јанес Јанша, Орбан, Полска, за неследење на политиките на Европа, односно да наметнат некои своји правила. Ние сме надвор од тоа, ние си имаме своја приказна, ние мора да решиме ова со Софија час поскоро и да ги почнеме преговорите. Евидентно е дека врз Бугарија има силен притисок да пуштат Македонија да ги почне преговорите со Европската унија, па и Албанија, бидејќи е врзана во пакет. И тоа доаѓа од Вашингтон, не доаѓа од Брисел, што е индикација за други процеси. Силниот притисок пред се доаѓа од Соединетите Американски држави, тие директно го кажуваат тоа, па и бугарската страна директно кажува дека се под притисок на САД. Мислите ли дека доколку Софија опстои на оваа тврдоглава позиција, јас би кажал, како што и тие самите велат неразбрана од никого во Европската унија, признаваат дека не им се разбрани позициите, но сепак остануваат на нив, дека доколку обстане на таа позиција, дека ќе има некакви геополитички реперкусии пред се од Вашингтон, какви што имаше Грција, например, после ветото за Македонија во Букурешт, тоа го кажа и грчки министри директно дека имале реперкусии во Вашингтон. И во Викиликс излегоа документи каде што американската администрација прави пас, односно план Б кон Грција да на некој начин им се спротистави на нивните геостратешки интереси на Балканот, и грците имаат проблеми. Апсолутно да. Неразбирлива е позицијата на Софија. Значи Грција имаше проблем со ставното име. Он никогаш не влезе во дискусии за идентитетот, за јазикот. Ненадејно е, колку сака да анализираме, ненадејно дојде ова барање од Бугарија. Бугарите први нас не признаа, ми дадоа па и поддршка нели пред 2001 година во финансискиот сектор се навлезени и така натаму. И наеднаш пред да влеземе во НАТО, односно ние кога влеговме во НАТО, немаше бугарите кон нас некои барања. Излегува со неколку барања и они самите не ги дефинираат. Некојаш јазикот, некојаш историјата, некојаш е тоа проблем, па бугарите устават, да. И сега ако ние тоа гледаме, го гледате американците и Европската унија. Самите ќе се компрометираат апсолутно дека американците ќе направат таков притисок. Американска дипломатија да биде одмаздолюблива ако нивните интереси бидат загрозени од интереси кои се себични. Ако Софија размислува европски и за Европа интересите на САД, таа може да не блокира овие 10 години кога сака. Ние имаме 6 кластери сега, 32 поглави, и сите се резервирани, сите се повратливи. Ако сака Софија да си го ствари својот интерес, може да не блокира пред да влеземе во Европска унија. Зошто сега не блокира? Зошто кога се уште е крево кој оваа територија? И затоа неразбирлива е позицијата на Софија. И апсолутно јас сум убеден дека американците ќе направат низа на некои стратешки маневри да се убеди Софија. Софија сигурно знае како знаат американците да работат и не би се дошле до таа ситуација, бидејќи има проблем, нели, ностоп има избори, па никој не може да формира влада. Они си имаат сега вака добра порака да се движат по таа насока или можат повторно да немаат влада по политичка криза, по економска и така натаму. Од друга страна, онака, значи да ги видиме реално работите, доколку сепак Бугарија обстои на позицијата, веќе има гласови, барања да се одвои Албанија од пакетот со Македонија, за ете Македонија да не ја блокира Албанија. Ќе видиме дали тоа ќе се случи или не, без разлика. Доколку Бугарија сепак покрај се обстои, мислам дека е тешко да се верува дека Бугарија со својата политичка сила стои сама за таа блокада, бидејќи тоа не е блокада само за Македонија, туку е блокада за целиот регион, за европска интеграција, за затварање на тоа тука евроатланско прашање на Западниот Балкан, за интеграција на регионот и значи да се тргне понатаму со целата работа, значи се работи за блокирање на еден цел регион од страна на Бугарија и како што кажав,
малку е веројатно дека Софија има таа политичка моќ да го прави тоа сама, без поддршка од некои други европски држави или можеби од некои држави од трети сили. Апсолутно реална е таа анализа. Имаше неколку европски дипломати и амбасадори кои кажа дека очигледно дека Софија не е сама во одлуката да ја блокира Македонија. Блокирајќи ја Македонија, Софија блокира и Албанија, затоа што Софија знае дека ние одиме во пакет. Колку да се тие флоскули вербални дека они се за да се одвојат, практично ни знаат дека ние имаме договор или стратегија или тоа е на Брисел дека ние идеме во пакет и не е случајно тој пакет Македонија и Албанија додат заедно и ја го користат тие сили. И јас се сомневам дека тие се истите сили кои се кусогледи и не можат да се договорат и за било што во Европската унија и за тоа што Европа сега е слаба на геополитичката маса и не е глобален играч, тоа се истите тие играчи кои имаат несфатлива позиција да Западен Балкан во моментов не биде зона на интерес на проширување на Европската унија со многу аргументи, можеби лоши, затоа што ако вие сте дошли тука да рушите режим, сте направиле некои договори од Дејтон, нема финансиски пакети, па се ви е крив друг што тие држави не се функционални, па вие крив зошто Русија сака да влезе, тогаш вие треба да видите дали општо имате можност да гледате долгорочно на тие процеси. Тие се тие држави што стојат, односно предпоставуваме дека стојат за Софија и Софија да не биде сама. Ако е Софија сама, а сите се за, тоа може да се покаже на многу едноставен начин. Нека станат сите лидери на Европската унија и нека кажат ние сме утре да почнем преговорите со Македонија, да видиме тој Машо Софија кој ќе рече дека не е. Тогаш може сомнежот да биде насочен кон Москва или без разлика на кои други држави имаат интерес тука да биде се уште плодна почва за било какви ако сме анализирале криминални, терористички, хибридни закани, етнички закани и така натаму. Да. Господине Стефановски, ви благодарам за ова интервју. Благодарам и на вас за можноста и се надевам некојаш ќе анализирам и убави работи. Зашто геополитиката е наука која често знае да анализира неубави процеси. Да, се надеваме дека ќе анализираме што повеќе позитивни процеси за земјава и за регионот. Почитувани гледачи, ви благодарам на ова што го гледавте Студио 10, ви благодарам на довербата и вниманието. Секако останете со програмата на Телевизија 24.